Денеска се наоѓаме во пензионерски клуб на територија на општина Центар, каде заедно со претседателот на СДСМ Центар Горан Герасимовски, воедно и градоначалник на општината, и организациониот секретар Вангел Андрески ги посетивме пензионерите од Центар и разговаравме. А главна тема ни е секако историското зголемување од 8,4% на пензиите, кое што се случи овој месец од владата предводена од СДСМ, и заедно со минатите две зголемувања во септември и во март и наредното што доаѓа, ќе дојдеме до вкупна бројка од 25% историско зголемување на пензиите за вкупно не повеќе од година и половина. Ова се однесува на сите 330.000 пензионери и ова е заложбата на која што СДСМ и коалицијата не отстапуваат. Пензионерите се токму оние луѓе кои што нас не израснале и редно е и нормално е сега ние, нивните поколенија и генерации, да им возвратиме на пензионерите со ваква грижа. Во меѓувреме, бидејќи се наоѓаме во тешка економска светска криза, владата продолжува и со замрзнување на цените на основните прехрамбени продукти и сметаме дека со зголемени пензии, зголемени плати, но и со намалени цени на основни прехрамбени продукти, зголемен износ од Мој ДДВ и слично, навистина помагаме на највозрасните групи на пензионерите да можат да ја премостат кризата. Нашата цел како власт и партија владеачка е никого да не оставиме сам.